Добар ден, почитувани новинари. Добродојдовте на денешната пресконференција по повод 100 влада. Ќе се обрати министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски. Министре, повелете. Добар ден на сите. Почитувани медиуми, почитувани граѓани на Република Македонија. Поминаа 100 дена, изборот си е збор. Ветивме транспарентност, отчетност, достапност и служба на граѓаните. Така како што е редот, почитувајќи го воспоставениот демократски принцип и обичај, денес во име на Министерството за транспорт и врски сакам да споделам со јавноста што сработивме во изминатите 100 дена. Можам со часови да зборувам со што се соочивме, што добивме во наследство и какви се непроблеми ни оставија во наследство претходната неспособна власт. Но денес нема да зборувам за лажните ветувања на претходната влада, ниту пак ќе се жалам. Едноставно, тоа не сум јас и тоа не е мој стил на работа. Кога прифатив да раководам со еден од најчувствителните ресори во владата, бев и се уште сум свесен каква одговорност превземам. Знам колкави се очекувањата на јавноста и колку се сериозни предизвиците со кои што секојдневно се справувам. Заедно со мојот тим ги детектиравме аномалиите и се фативме во костец со проблемите. Се посветивме на изнаоѓање решенија, при тоа не обрнувајќи внимание на критиките на оние кои имаат 10 години на располагање да покажат што знаат и умеат. Не е наше да се занимаваме со оние кои изгубија довербата на граѓаните и ги изневерија очекувањата, наше е да сработиме и да исполниме она што сме го ветиле. Додека сум овде ќе продолжам да го вложувам своето искуство и знаење да завршам и да спроведам нови проекти кои се во исклучиво интерес на граѓаните. Нашата примарна цел е Министерството за транспорт и врски во мандатот на оваа влада да стане сервис на граѓаните, партнер на општините и мотор на економскиот развој. На тоа работевме изминативе 100 дена. Помина еден исклучително тежок процес, исполнет со решителни и цврсти одлуки, за да ја поставиме Република Македонија на патот на просперитетот, каде благодетот ќе го уживаат подеднакво сите граѓани на оваа земја. За само 100 дена успеавме да обезбедиме 188,4 милиони евра грантови или неповратни средства. Пари кои што граѓаните на Република Македонија не треба да ги враќаат. Неповратни средства за подобрување на патната, железничката и комуналната инфраструктура. Република Македонија стана дел од транспортната заедница, составена од земјите од Западен Балкан и ЕУ, која ќе придонесе за подобрување на квалитетот на транспортните услуги и полесна интеграција на транспортниот сектор со тој на Унијата. Успеавме да го зголемиме обемот на воздушен сообраќај преку воведување на нови линии. Се посветивме на успешно и ефикасно заокружување на проектот за легализација на дивоградби преку воведување на принципот на праведност и достапност до сите граѓани подеднакво. Сработивме и предложивме серија нови законски решенија со кои ја олеснивме работата на бизнес секторот. Водејќи се од потребите на граѓаните, вложивме огромен труд за исполнување на обврските што сме ги ветиле, но најважно од сето тоа е што создадовме еден нов процес на транспарентност и отчетност, каде нема повеќе тајни за тоа каде се трошат народните пари. Почитувани, ветивме дека сите наши одлуки, проекти и закони ќе бидат во согласност со нашите меѓународни партнери и во рамки на исполнување на нашата стратегија за усогласување на македонското со законодавството на Европската Унија. Македонија со наше водство се враќа на стратешкиот национален колосек на евроатлантските интеграции. За само краток период успеавме да обезбедиме вкупно 131 милион евра неповратни средства од Европската Унија за доизградба на пругата кон Бугарија, коридорот 8. Обезбедените средства се однесуваат на следното. На самитот во Трст успеавме да обезбедиме грант од 70 милиони евра за изградба на пругата, конкретно за делницата од Белјаковци до Крива Паланка. Со ова ја заокруживме финансиската конструкција на изградба на оваа делница. Преку оперативната програма за транспорт 2014-2020 од Европската Унија успеавме да обезбедиме речиси 61 милион евра за изградба на последниот дел од железничкото поврзување кон Бугарија и тоа од делницата од Крива Паланка до Девебајр. Со меморандумот што го подпишавме со Министерството за транспорт и комуникации на Бугарија, се обврзавме и двете земји, најдоцна до 2027 година, да имаме изградено една комплетно нова пруга
со што ќе се засили економскиот развој на регионот. Исто така, посветено работевме на обезбедување на нови средства за изградба на пругата од Битола до Кременица. Сакам да ви известам дека договорот со новиот подизведувач очекуваме да биде подпишан овој месец и конечно да продолжиме со реализација на овој проект, кој знаете претходно се соочуваше со многу проблеми и на крај со прекин во изградбата. Морам да споменам дека во самиот почеток со работата на оваа влада веднаш се реши проблемот со намалените плати на машиновозачите во железница и со тоа обезбедивме непречен железнички сообраќај. Во делот на патната инфраструктура, исто така, преку оперативната програма за транспорт 2014-2020 година, обезбедивме вкупно 41 милион евра неповратни средства за изградба на нови патишта. Сакам да потенцирам дека патната структура е врвен приоритет на оваа влада, на кој дополнително ќе дадеме фокус. Од обезбедените средства подпишавме билатерален договор со ЕУ за финансирање на изградбата на експресниот пат Градско Дреново во висина од 35,4 милиони евра. Договорот со изведувачот очекуваме да биде подпишан до крај на овој месец и потоа веднаш да се почне со изградба на оваа делница. Исто така обезбедени се и средства и за третата фаза од експресниот пат, и тоа од Прилеп до Раец, со што слободно можам да кажам дека го заокруживме финансирањето на овој значаен пат во Пелагонискиот регион и со тоа исполнивме уште едно нашите ветувања на граѓаните. Во изминатиот период од 100 дена вложивме огромен напор да ги детектираме сите недостатоци на веќе започнатите изградби на автопатите. Во консултации со експерти, градежни компании, надзорни органи и други релевантни институции со кои континуирано работиме на изнаоѓање на најсоодветни решенија. Ве уверувам дека изградбата на автопатите ќе продолжи со посакуваната динамика и на начин со кој ќе ги заштитиме државните интереси преку контролирано трошење на државните пари и тоа се во интерес на граѓаните на Република Македонија. Континуирано работевме на изнаоѓање на дополнителни средства преку меѓународните финансиски институции за изградба и реконструкција на регионални и магистрални патишта на државата, исто така ветување што го дадовме пред граѓаните. Еден од најзначајните реформи што ги направивме продолжување на рокот за легализација на девоизградените објекти. Овозможивме два нови рокови со кои од 1 јануари до 31 декември 2018 година и вториот рок од 1 јануари до 30 јуни 2018 година. Сите заинтересирани граѓани можат да си поднесат нови барања за легализација. Со ова конечно ќе го завршиме процесот на легализирање на дивите објекти, а на граѓаните ќе им овозможиме да си го остварат своето право на собственост. Во соработка со Агенцијата за катастар на недвижности, до 50% ги намалуваме сите цени на услуги што ги нуди катастарот. Уште една мерка што ја ветивме пред граѓаните. Во соработка со Комората на приватни геодети изнајдовме законско решение да ги вратиме одземените овластувања на приватните геодети и со тоа да ја подигнеме геодетската дејност на едно повисоко ниво. Развојот на авиособраќајот исто така е примерна цел на владата и Министерството за транспорт и врски. Во таа насока успеавме да овозможиме нови линии за македонските граѓани и тоа 3 нови линии, дестинации кон Рим, Малта и Вакше, Шведска и една директна линија од Скопје до Доха. Остваривме и средби со потенцијални инвеститори за кои верувам дека се силно заинтересирани да инвестираат во отварање на нови линии на двата аеродроми. Сакам да потенцирам дека и овие 100 дена бројот на патници во авиособраќајот континуирано е во пораст. Граѓаните имаат право и заслужуваат да имаат квалитетна водоснабдителна и канализациона мрежа. Во рамките на нашите надлежности изнајдовме средства во висина од 12,5 милиони евра за подобрување на водоснабдувањето на општините. Од нив 9,5 милиони евра се неповратни средства и тоа 5 милиони евра грант преку КФВ банката и 4,5 милиони евра грант преку секретаријатот за економски прашања на Швајцарија. Во рамките на 100 дена влада остваривме преку 200 средби со потенцијални инвеститори, интернационални домашни компании, меѓународни финансиски институции, представници од дипломатскиот кор во земјата, комори, здруженија и други. Меѓу другото, континуирано остваруваме средби со граѓани на кои се обидуваме во најбрз можен рок да ги решаваме проблемите во делот на земјишната политика. Почитувани, зборот си е збор. Она што го ветивме пред граѓаните го исполнуваме. Тие имаат право да знаат. Транспарентноста е лицето на оваа влада која работи исклучиво во интерес на граѓаните. Ние можеме да ветиме дека продолжуваме со уште позасилено темпо во реализација на крупни капитални проекти
кои што ќе го вратат животот во Македонија. Ова е само почеток на големиот инвестицијски циклус во инфраструктурата во Република Македонија. Благодарам.